Околу 70.000 евра штета претрпал 37 годишен тетовец, откако за сега непознати истерители во периодот помеѓу понеделник и вторник извршиле тешка кражба во неговиот стан на улицата Благоја Тоска во Тетово. Кратците го искористиле отсутството на домашните во овој период и насилно ја отвориле металната блиндирана врата. Потоа целосно ги пребарале сите простории и од црна пластична кутија во гардероберот од спалната соба одзеле 40.000 евра во опоени од 50, 100 и 200 евра, како и 10 часовници од познати скапи марки и разновиден златен накит. Со одземеното незабележани од никого, кратките го напуштиле стан. Полицијата извршила комплетен увид, при што биле пронајдени и подигнати траги за вештачење, а се преземаат и мерки за откривање на сторителите. Од полицијата упатија апел до граѓаните, доколку подолго време отсутствуваат од своите домови или деловни простории, да преземат соодветни мерки за заштита на својот име, односно да ги заклучат и затворат вратите, прозорците, а доколку се во можност и да постават аларна и опрема за видеонаблюдување, како и да не се остава поголема количина пари, злато и други вредни предмети, во домовите е подолго време без надзор. Исто така, до граѓаните се советува да не постираат на социјалните мрежи информации и фотографии дека моментно не се наоѓаат во нивните кучи или станови, зашто на тој начин најнепосредно ги навлекуваат, ако така можам да речем, крадците кои ја користат таквата можност, брзо стапуваат на сцена за да дојдат до посакуваниот плен. Вкупната штета од околу 70.000 евра, причината во оваа последна кражба, е меѓу највисоките што се случиле во Тетовско во оваа година.